Серијата разговори на тема правосудство. Денеска продолжуваме со скопскиот адвокат Асмир Ариспајч. Станува збор за релативно млад човек и млад адвокат, но човек кој што е влезен во многу битни и сензитивни предмети. Господин Ариспајч, вие се вуете како еден од бранител на еден од двајцата притворени за убиството на Никола Садовски Саздо. Јавното обвинителство пред само неколку дена донесе одлука да изврши преквалификација на кривичното дело, односно осомничените на место за насилство, сега ќе треба да одговарат за сторено убиство на свиреп начин. Кој е вашиот коментар за целиот овој случај и за одлуката за преквалификување на делото? Навистина немил настан, згаснување на еден млад живот, за кој што никој не би ни посакал така на било кого да се случи. Точно е, во два наврата бевме повикани од надлежниот јавен обвинител. Првиот пат на закажан распит пред да знаеме ние како одбрана и како јавност дека Никола Саздовски починал ден пред тоа. Тогаш, веднаш после настанот од страна на основното јавно обвинителство се отвори наредба за спроведување на истражна постапка за кривичното дело насилство, 386, став 6, каде што се водеше истрагата до моментот кога обвинителството реши да отвори нова наредба за спроведување на истрага за кривичното дело, кое што е во моментот, тоа е според кривичен законник убисто 123, став 2, во врска со став 1. Имено, јавното обвинителство, како што веќе изјавив, на многу професионален начин ја води целата истрага во делот на прибирањето на материјалните и вербалните докази. Сакам овде да апелирам уште еднашка во јавноста за овој немил настан да не се дава никаква политичка, верска или етничка конотација. Бидејќи станува збор за сензитивно прашање, се надевам дека во најскоро време, после приложувањето на сите материјални и вербални докази, осомничените кои што го задржува правото во два наврати да се произнесат за основите во истата наредба ќе бидат повикани во присуство на бранителите да дадат исказ за тој немил настан. Не навлегувајќи во тоа што е мотивот за тој тежок инцидент кој заврши фатално, цените ли дека една безазнена, би рекол, ситуација, може би препирка, расправија и било што, завршува со претепување кое, за жал, завршува со смрт. Цените ли дека интенцијата, може би мотивот на целата, на целиот тој немил настан, треба да биде дека некој пошел со намера да изврши свирепо убиство? Лично, прашувам ова, бидејќи лично не сум за тоа кога се поаѓа со некои квалификации, да се вршат преквалификации. Ке ви кажам подоцни зошто. Но сметам дека ниту одговараше во првичниот момент насилство сторено, уште помалку дека одговара и сега преквалификацијата за свирепо убиство. Дали цените дека се адекватни едната и другата квалификација што со која ти да јавното обвинителство? Токму и во таа насока, мојата прва изјава, дадена непосредно после првото спроведување од затворот Чуторизари на двајта осомничени во јавност е да оставиме на истражните органи, поточно на јавното обвинителство во конкретната ситуација, основното јавно обвинителство и надлежниот јавен обвинител, да ги прибере сите материјални и вербални докази. Навистина да приближно се утврди на вистина што се случило, за жал, на тој немил настан. Токму во таа насока, во овој момент ниту можам, ниту е професионално да изнесам било какво мислење во делот на правната квалификација. Бидејќи, надлежниот јавен обвинител излезе со две наредби. Првата наредба беше, како што веќе споменавте, првичната, а тоа е за кривичното дело насилство, а сега е веќе за кривичното дело убиство, предвидено 123 став 2, онака како што и во кривичен законник е наведено како на свиреп начин. За многу краток период се отворија двете наредби, но од сега истрагата и тогаш се водеше на многу професионален начин. Затоа јас
апелирам да причекаме во целост, да ги причекаме во целост доказите кои што надлежниот јавен обвинител ги прибира, повторувам, на многу професионална нација. Вие како правен застапник на семејството на Марија Талмир Алиу се залагавте овој случај да има преквалификација, ако фактите во насока дека прегазувањето на Марија Талмир е несреќен случај во еден несреќен сплет на околности, би рекол. Што мислите, дали обвинителството има погрешен пристап кога се опрашање изборот на кривичните дела или се навечен рефлексија на едно политичките случувања? Разликата во овој предмет и во тој предмет е што таму постои видеозапис, каде што точно се гледа начинот, местото и времето на извршување на кривичното дело од страна на обвинетиот Бобан Илич. Тоа е една разлика. Втора разлика е дека од првиот момент надлежниот јавен обвинител отвори наредба за спроведување на истрага за кривичното дело 123. Цените дека јавното обвинителство има погрешен пристап кога се опраша изборот на кривичните дела? Мојот став околу надлежното јавно обвинителство веќе е добро познат за Куманово збора, а во делот на основното јавно обвинителство во Скопје исто така е добро познат, а тоа е дека конкретно за овој кривично правен настан, каде што е сега починат Никола Садновски, сметам дека надлежниот јавен обвинител ја води многу професионално истрагата во оваа фаза. Мојот став околу начинот наводењето на истрагата на надлежниот јавен обвинител во Куманово за, ја ке повторам овде, за немилиот настан, за каде што почина малиот Алмир Алиу, исто така беше во добар правец до еден момент кога почнав и јас како бранител на фамилијата Алиу да се сомневам, бидејќи не беа навремено изработени и доставени сите вештачења кои што беа потребни во тој 6-месечен период кога и трае самата наредба. За споредба, во овој предмет каде што е сега починат Никола Саздовски, овде многу брзо се дадени наредбите за спроведување на вештачење и веќе се изработуваат, што значи дека се запази тој рок од 6 месеци. Да причекаме околу тој рок и да видиме со каква квалификација обвинителството ќе се појави со обвинение. Во очекување сте на пресуда на апелациониот суд на Скопје за осудениот Џинис Мекич, кој беше обвинет и осуден за прегазување на младите Иван Белински. Независно од исходот, вие понатаму сте на мислење дека Туарегот, возилото Туарег, Volkswagen Туарег, не е единствено кој што предизвикал смртта на младиот Иван Белински. Па видете, во тој предмет каде што јас сум бранител на сега обвинетиот Џинис Мекич, каде што и таму згасна еден млад живот Иван Белински. Навистина, одбраната се труди веќе 4 години да докаже дека е сплет на околности во кои што Џинис Мекич е само како учесник во таа несреќа, но не и обвинет кој што го извршил кривичното дело кое што му се става на товар. Зошто? Бидејќи несомнено постојат докази кои што истрагата и обвинителството требало да ја води во друг правец. А тоа е кон утврдување на целокупната теорија на случај кое што за жал почина Билински. А тоа е дека она што ние цело време го тврдиме, дека таму има уште еден учесник за кој што одбраната ќе продолжи и да докаже и ќе докаже дека... Сега да кажете дека говорите за второто возило кое се споменува цело време? Така е. Тоа е така неспорен? Така е, патничкото моторно возило Хонда. Тоа возило? Апсолутно, каде што тоа несомнено го потврдија и сите очевици и сведоци кои што биле со сега починатиот Белински. Тоа го нема во предметот? Па, апсолутно, тоа го нема, затоа што во моментот на незгодата од страна на овластените службени лица беше пропуштено, без легитимација, каде што одбраната после се обиде, после 4-5 дена да го пронајде, го пронајдоа, па после се обративме и до надлежниот јавен обвинител со цел да биде повикан возачот. Господи, па беше повикан, па потврди се тоа. Тоа е убисто, пардон. Тоа е таа субјекта кај се случи на 15 ноември 2014 така. Година. Жртва е, да, младиот Иван Белински, но освен дежурниот јавен обвинител кој излезе на местото каде што се случи несреќата, се споменува дека во тоа време излезел и тогашниот републички јавен обвинител Марко Збрдевски. Тоа е точно. Дали тоа имплицира на нешто? Бидејќи знаете, кај нас по дефолт некако секогаш кога се појавуваше господинот Збрдевски, некако сите предмети кога да бива поинаков тек.
Јас навистина не можам да преудицирам зошто го тогашниот јавен обвинител на Република Македонија господинот Марко Зврлевски се појавил на критичното место за критичната сопрекена незгода. Но тоа сакам да потенцирам. Значи, јавниот обвинител не е вообичаено да излегува за кривично правен настан кој што е во надлежност на основниот јавен обвинител. Токму во таа насока се отворија и многу прашања, зашто токму господин Марко Зврлевски беше на местото на незгодите, која што мислам дека излезе и со сообщение, објасни дека истиот живеел во близина и дека видел дека има незгода, затоа и се приближил за да види што на вистина се случува. Значи, токму во таа насока и ние се обидуваме да видиме дали постојат било какви евентуални непознати показатели кои што може би да влијаат и за било каков друг тек на истрагата. Но тоа ќе го оставиме на истражните органи да го истражат. Она што останува како ветер во јавноста нерасчистен. Господин Алиспејич, вие бевте еден од бранителите кои бе ангажирани во случај Дива Насеј. До каде е предмет? Што се случува со Дива Насеј? Значи, да, еден од најголемите предмети во историјата на независноста на Република Македонија, со најмногу обвинети, со најголемо обезбедување до сега, а тоа е познатиот предмет Диво Населје за немилите настани кои што се случија 9.10.2015, каде што за жал и таму загина 18 жртви од двете страни и беа повредени многу лица во тој настан. Значи, имаме неправосилна првостепена пресуда, осуда, каде што сите бранители ја имаат обжалено истата во благоверениот рок. Очекуваме после одморите, како што се судска ферија, непосредно пред новогодишните празници да биде закажана јавна расправа од страна на повисокиот суд, апелационниот суд, цел да се разгледаат нашите жалби во поглед на фактичката состојба, суштествените повреди и висината на казната за сите овинети. Се надеваме дека тоа ќе бидат пред новогодишните празници, сепак станува збор за еден обемен предмет со многобројни материјални докази кои што според мене од страна на судиите во апелационниот суд ќе им биде потребно подолго временски период за да се направи комплетна анализа и за да се разгледаат сите наши жалби, а тоа е се со цел да можеме да дојдеме до вистината за овој настан. Ние несомнено очекуваме како одбрана дека таа првостепена пресуда ќе биде укината и предметот ќе биде вратен на повторно одлучување. Благодарам многу за разговорот.